Зголемување на цената на осигурувањето при регистрација на возила и до 200%. Новиот правилник кој се применува од почетокот на годинава предвидува собственикот на возилото со кое ќе направи штета да платја малус или значително поскапа осигурителна полиса, се додека не ја покрие сумата од штетата. Со ова најголем проблем имаат компаниите кои во својот возен парк имаат повеќе од 6 возила, па доколку направат сообраќајна несреќа со штета, тогаш на сите останати возила кои ги поседува фирмата им поскапува регистрацијата, односно осигурителната полиса до максимум 200% од цената која редовно треба да се плати. Ако штетите се поголеми, што значи дека некој од возилата направило сопрекајка и во зависност од колкав износ на штета што било платено во последните 3 години, може максимум да се плати малус до 200% од основната цена. Според членот 8, покрај бонус сега се наплатја и малус или оние што имаат до 5 моторни возила, ако во изминатата година на осигурување имале 2 или 3 штети по возилата, со кои е причината штетата, ќе платат дополнителна премија за следната година. За пријавени 2 штети до 50% зголемување, односно за 3 до 80%. За 4 повеќе штети пеналите ќе изнесуваат и до 200% од осигурителната полиса. Ова е непознато за поголемиот дел од собствениците на поголем возен парк, па често луѓето кога ќе отидат на технички преглед за регистрација со возило кое никогаш не било дел од сообраќајна несреќа, се шокирани бидејќи им се бара да платат сума значително поголема од предвидената. Нема никакви измени во однос на цените, туку има само правилна примена на тарифникот и во однос на бонус мало системот. До сега сите оние правни лица кои имаат флоти на 6 возила, имамо само бонус да користат, а без при тоа да плаќат и малус. Во Македонија во моментов има 3200 правни субјекти кои имаат возен парк од над 6 возила, но со примената на новиот правилник, до сега малус или пенали за штета при осигурување до 200% плаќаат 50 фирми.